da Bardenna Site, buongiorno a tutti, sono qui per l'evento organizzato in occasione della 22esima. Денес сум овде гостин на Универзитетот Гоце Делчев во Штип во чест на настанот кој што се организира по повод 22-то издание на неделата на италијанскиот јазик во светот. Студентите од Универзитетот Гоце Делчев во Штип, односно студентите од катедрата за италијански јазик и книжевност при филолошкиот факултет, студентите од Ликовната академија, студентите од Музичката академија и студентите од Техничко-технолошкиот факултет се инспирирани од Италија и создадоа многу приказни. Значи, станува збор за еден мултидисциплинарен настан кој што ќе имате можност сега да го проследите. Насловот на овој настан е Италија како инспирација за многу приказни. Значи, студентите црпеа инспирација токму од Италија и од културата и јазикот на Италија, која се разбира е мост помеѓу различните култури. Оваа соработка трае многу години. Јас сум навистина задоволен што во Штип се изучува италијанскиот јазик и морам да ги пофалам професорките од катедрата за италијански јазик и книжевност, кои што се многу активни и секојдневно, секоја година организираат настани во врска со неделата на италијанскиот јазик во светот. Ова се активности, тековни активности во кои нашата катедра од филолошкиот факултет, катедрата за италијански јазик, доста активно и континуирано спроведува активности за промоција на италијанскиот јазик и италијанската култура. Денешниот настан е еден од тие настани и се надевам дека ќе продолжат во иднина со уште поголема соработка, како што спомна амбасадорот, тие ќе продолжат со поддршката која што ја дават. Сметам дека се работи за многу интересен и многу интересни настани, убав јазик и дека младите ќе се заинтересираат повеќе за изучување и на италијанскиот јазик и на италијанската култура. Ваквите соработки се дефинитивно основа за развојот на сите катедри, бидејќи овозможуваат размена на искуства, овозможуваат промоција на активностите, за да можат студентите да видат што ги очекува, идните студенти да знаат дека ќе имаат интересни можности. Од овие соработки произлегуваат потоа можности за движење преку различни програми, за размена на студенти, за продолжување на студирањето на италијански универзитети. Голем дел од кадарот и студирал таму во Италија и сметам дека ваквите настани се основа за промоција на активностите на универзитетот и на катедрата за италијански јазик. Настанот Младите Италија, една инспирација за многу приказни, е еден во низата, уште еден во низата настани што катедрата за италијански јазик и книжевност ги организира во рамките на неделата на италијанскиот јазик во светот, која што се одржува од 17 октомври до 24 октомври, меѓутоа не само. И во текот на годината исто така организираме доста настани, гостински предавања, онлайн семинари и обуки за професори по италијански јазик. Оваа година настанот го посветивме на младите и тоа на младиот повеќе факултети, како што веќе слушнавте, и секој од овие студенти ќе може да ја пренесе својата перцепција и своето доживување на Италија преку музички дела, тоа се однесува на студентите од Музичка академија, преку ликовни академија, преку слики и скулптури, односно изложбата што можете да ја видите тука во холот на правниот факултет. Студентите од филолошки факултет ќе читаат поезија од млади италијански поети. Тука ни си гостите од Народна универзитетска библиотека и гостите исто така од Технолошко-технички факултет, кои што исто така ќе представат своја презентација на модели и модели инспирирани од модата на младите во Италија. Мислам дека ќе биде една убава прилика да го искористиме последното сонце и да уживаме и во звуците на италијанската музика и во звуците на мелодичниот италијански јазик.